Дарио Ивановски, аз съм от Скопие. Предсесагам да се заблагодарам на ова суприорна трка денеска, ще се отажа да кажа Штип. Премногу ми е мило, што от година во година има се повеќе и повеќе трки по Македонија. Чувството беше прекрасно да се трча, стазата не беше баш лесна. Или се трча нагоре, или се трча надоле, рамно е никако. Но сепак ова за мене беше добар тренинг. Наредните надпревари кои ме чекуваат, а тоа се светското повеќество во Будимпешта. Таму ми е главна целка, што ќе се подготвам на 5000 метри. И ова ми беа само по уличните трки во Македонија. За само го повратна станица, каде што можам да се атентирам и проверувам форма. Ова е прва ваша трка во Штип. Предпоставам дека и прв пат трчате во овој град. Искрено прв пат и доаѓам во Штип. Аз посако многу пати да дадам во Штип да опасвам град, но сепак ова ми е одлична прилика да го запознам со трчање малку по во градот. Два круга по 5000 метри, еден круг. Стазата беше точна. И можам да кажам дека не е баш лесна стаза, но сепак е одлична за нив зајакне нозете во наредниот период.